И пред нашата публика мислам дека треба да одиграме еден одличен натпревар и да ја задоволиме цела македонска јавност и да се припремиме што е можно подобро за следните два натпревари против Шкотска и Давид Виља. Опасно нафрлување таму кон пеналти-кут. Продолжува нападот на шпанците, пресечени, има ли услови за контра? 2 на 2. Очигледно е најубавата шанса. Има ли гол? Голема шанса за Македонија и 1:0. Најубавен момент. Гол, гол, гол! Влета во противничката половина, така да Наумовски сето тоа одлично го стори, се ослободи еден противнички играч и едноставно ова беше шанса која еден таков фудбалер како Пандев и не смее да промаши. Си поигра со Реина, прв гол против шпанците во оние квалификациони мечеви во 90-тите години. Загубивме во Скопје со 2 спрема 0, загубивме во Шпанија со 3 спрема 0. Шумуликовски. Нема офсајд, Пандев, голема шанса, ќе има ли нов гол? Пандев и натаму, 2 спрема 0. Грандисимо Горан Пандев! 2 спрема 0. Ова е како од соништа. Радувајте се, драги гледачи. Слушнете го ова ехо од градскиот парк, што оди до небо. Зарем е ова можно? Одново Горан Пандев, милиметарски точно, маестрално, како најголемите светски фудбалски велемајстори, успеа да го совлада Пепе Реина. Македонија води со 2 спрема 0, 33-та минута. Може ли некој да поверува? Корнер за Чави. Торес, 2 спрема 1. Ете го тоа. Фернандо Торес, 6-та минута од продолжението, 51-ва, 2 спрема 1. Чави. Удар од далечина, статива, шанса за Шпанија, 2 спрема 2. 2 спрема 2, Пике. Шпанската селекција на почетокот на второто полувреме демонстрираат со овие недофатливи додавања. Нов удар, 3 спрема 2. Зарем е можно? 10-та минута, 55-та, 3 спрема 2 за Шпанија. Само за 10 минути прават пресврт. Тоа е гол на Риера. Под пречката ја упати топката. Тешко беше да се брани ова.